Пандемијата со КОВИД-19 отвори многу прашања во општеството, влијае и врз психичката состојба кај бремените жени. Во време на пандемија, тие треба да имаат најголема поддршка, вели психолог Весна Трајковска. Во време на пандемија може да претставува едно застрашувачко искуство, особено на бремените жени кои немаат доволно срединска поддршка или се соочуваат и тековно со други здравствени или социјални предизвици. Затоа можеме да кажеме дека во одредени услови оваа пандемија може многу негативно да се одрази врз психичката состојба на бремените жени. Тоа пред се зависи од условите во кои се наоѓа жената, како социјални, економски, нивото на зрелост, нивото на спремност. Во средини каде што има голем број на предизвици, како голем број на заболени лица, сиромаштија, невработеност, потешко се одразуваат врз бремените жени на прашањето како да се сочува менталното здравје. Кај бремените жени менталното здравје за време на пандемијата може да се сочува на тој начин што жената пред се може да побара и доколку чувствува потреба, треба да побара малку повеќе психолошка поддршка, а пред да ја побара истата од професионални и стручни лица, може да се потруди и сама да си обезбеди поголема самоподдршка и поголема поддршка од средината. Доколку јас верувам дека секоја бремена жена во овој период се соочува со тие прашања како подобро да се заштити и сметам дека во овој дел е многу важно да се почитуваат пред се здравствените препораки на здравствените државни и светски, значи, авторитети. Следење на состојбата, овозможување на здрав живот, кој ќе опфати доста здрава храна, доволно сон, вежби за релаксација за полесно справување со ситуацијата. Движење во природа, колку што е можно повеќе, секако со лесно темпо, без поголем напор, да се следи здравствената состојба и бременоста соодветно од стручните лица и максимално да се следат здравствените препораки. Доколку бремената жена се соочува со поголеми нивоа на стрес и анксиозност, тогаш да побара стручна помош.